Нова населба во Штип ќе никне меѓу Сењак 4 и Баби 5. За почеток ќе се градат дваесетина објекти, од кои најголемиот дел ќе бидат индивидуални куќи. Поточно во изминатата година во три одвоени лицитации продадени се 13 парцели за индивидуални објекти. Граѓаните кои што живеат во овој дел веќе знаат дека две се во интензивна фаза на градба. Исто така се прави магацински простор од страна на еден приватен субјект, што значи дека овој дел на Баби 6 полека го добива својот лик. Градежните работи се во тек и за неколку месеци овде треба да се издигнат првите куќи. Нивната изградба е работа на сопствениците, но сето останато потребно за нормален живот треба да го обезбедат институциите. ЕВН таму веќе постави струја, а општината наскоро ќе гради улици. Ние приклучивме водовод и има можност за приклучок на канализација. Бевме задолжени како јавно претпријатие од локална самоуправа. Сега во втора фаза го изработивме целосно проектот за пристапната улица, односно за сообраќајницата која што ќе ги поврзува сите тие плацеви. Како сукцесивно се градат плацевите, така сукцесивно и ќе се оформува сообраќајница, односно долниот строј, трупот на патот најпрво, па потоа тампонирање и на крајот асфалтирање. Ова секако е добра вест за оние кои ќе го населат овој дел од градот, но и за оние кои овде веќе живеат. Се направи, се е добро за било кој. Од тука, ако во населбата се поврзе и урбано да стане, живоста ќе се зголеми оваа населба. Тука ќе се поврзе после со градска линија. Кога би се направила оваа населба новата, ќе биде многу поубава гледката. Новата населба во Штип е регистрирана под името Баби 6, но за овдешните жители таа е населба Сонце. Прво затоа што е лоцирана на крајниот исток од градот, а второ зашто со решавање на стамбеното прашање на некои им осамна.